Охриѓани им одаваат почит на загинатите во пожарот во Кочани, кои денес беа испратени до вечните почивалишта. Повредените пациенти се во релативно стабилна состојба. Починатите во несреќата во Кочани на возраст од 16 до 48 години, Министерството за здравство ги објави имињата. 19-годишниот Јован Костадинов спасил 21 дете во несреќата во Кочани, а постхумно ќе биде одликуван возачот на брзата помош кој почина по несреќата. Јавното претпријатие Белјанин Извори ги отфрла изнесените наводи во јавност дека дел од излезите на салата се затворени. Времето утре претежно сончево со температура во интервал од -2 до 14 степени. Следевте една минута вести на Охрид Ньюс.